Невреме со обилни врнежи од дожд, грмотевици и град напладне ја зафати нашава општина. Сепак поголеми штети не се предизвикани, а состојбата е санирана благодарение на брзата интервенција на јавните комунални предпријатија. Имаше на неколку места затната канализација и имаше поплавени куќи. На 15 на места во градот и во околината на градот имаше поплави, но за среќа водата се исчисти за 10 минути после порајниот дожд. Ова одамна се нема случајно во Прилеп и околината. Екипите на јавните комунални предпријатија, водовод и канализација и комуналец излезели се на терен и сите овие дефекти ги отстрануваат во овој момент. Да кажам само дека има 5 куќи поплавени, каде ще врши овој одводнување во овој момент. Мислам дека ситуацијата е под контрола, нема некои посериозни оштетувања, посериозни поплави, така да и покрај сето тоа помина сето во најдобар ред. Екипите на јавните предпријатија Водовод и Комуналец исто така беа ангажирани за отстранување на наносите од песок со цел сообраќајот да се одвива без проблем, а состојбата ќе се следи и во наредните денови. На 15 места е затната атмосферската канализација, поплавени се 5 објекти, во овој момент се преземаат сите дејствија од страна на јавните комунални предпријатија за санирање на штетите. Екипите на јавното комунално предпријатие Комуналец се веќе излезени на терен во централното градско подружје, ги чистат улиците, наноси што имат улиците од ветер, од хартија и други отпаден материјал, значи прво тоа се чисти, потоа со црева ќе се измијат сите улици од наносите, а моментално и се работи во населбата Тризладова со механизација, бидејќи таму има поголеми наноси, така да пуштаме механизацијата, пуштаме се екипа на работници, каде што тие наноси за во текот на денешниот ден ќе бидат исчистени. Денешното невреме беше проследено и со грмежја во населбата Тризла, гром удри во Бандера, но не предизвика оштетувања.